буџет што ми се околу 60.000 денара, ние купиеме и дезинфекциски средства, купиеме на сите школи по два дигитални мерача на температурата, освен за Крсте, Петровгон и Сирко, каде таму има три влеза, од три влеза да можат да мерат. И они сите се информирани дека со ребалансот на буџетот ние можеме 300.000 денара да дополниме тоа што фали. А сведоци се на ситуација дека доста се дадеа и таблети, ние делиме и порано 30 таблета на фирма Ајдини од Тетово. Тие се дадени по основните школи. Имаше донација сега и дополнително директор Николајчо. Ние добивме 14 компјутери преку Министерството за образование и тие ги пуштивме во оптек. Така да мислам дека школите за сега се прилично во добра кондиција, а останува доколку има потреба со ребаланс на буџетот да си направиме на јавна набавка за тие 300.000 денара и да ги поделиме по институциите. Мислам, нашата болница е прилично спремана, а за ваша информација, ние пред неколку дена донираме и за Струмичката болница некои си 120 скафандера од парите, тие 60.000 денара што градоначалникот има право да ги троши. Денеска, мислам, оти фактурата вчера потпишана, денеска е подготвено за плаќање, значи за Струмичката болница, значи и самата директорка изрази, јави ми се благодарност, така да од општината ние донираме и за болницата во Струмица.